Почитувани, добар ден. Секторот за внатрешни работи Битола до Основното јавно обвинителство во Битола поднесе кривична пријава против Л.Ј., 46 години, вработен во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, како командир на Шумската полиција во Битола, поради основано сомнение за сторено кривично дело примање на поткуп. Имено од 8 октомври наваму, во неколку наврати, Л.Ј. од лице од Демирхисар побарал поткуп во замена да отфрли пријава која претходно ја изготвил во својство на командир на Шумската полиција. На почетокот побарал 40.000 денари, но потоа ја намалил сумата на 30.000, со тоа што 20.000 денари требало да бидат уплатени пред судењето закажано за 26 октомври, а 10.000 денари по судењето, односно по отфрлањето на пријавата. На 19 октомври, лицето од кое што бил побаран поткупот го пријави случајот во СВР Битола и веднаш се преземени соодветни мерки и активности. Во текот на вчерашниот ден, во 13 часот и 50 минути, откако пријавениот ги примил парите од поткупот, беше лишен од слобода и при извршениот личен претрес беа пронајдени 10 банкноти во поени од по 2000 денари, кои претходно беа фотодокументирани во СВР Битола. Од судија на претходна постапка на Л.Ј. му е одредена мерка притвор во траење од 30 дена. Ова е уште еден случај кој што покажува дека борбата против корупцијата е приоритет за МВР. Законите важат еднакво за сите.